Добар ден, дневник на К3. СВР Куманово апелира до граѓаните да превземат поголеми мерки за безбедност и заштита на нивните домови и имотот за време на годишните одмори. Кумановската полиција ја започна акцијата "Повлечи потек, заштити го својот имот од кражби". Зачестените обивања во домовите и кражбите во летниот период кога граѓаните се на одмор се наведува во соопштението на СВР Куманово испратено до медиумите е причина за спроведување на ваков проект во јули и август, чија цел е преку разновидни активности во соработка со граѓаните и полицијата да допринесат за заштита на имотот на граѓаните. Меѓу препораките кои ги наведува полицијата, а кои треба да ги преземат граѓаните пред заминување на одмор, е да ги затворат прозорите и вратите, да не дозволуваат влез на непознати лица во домовите, да пријават доколку забележат нешто сомнително на 192, да се развиваат добрососедски односи, стои во соопштението на СВР Куманово. Граѓаните треба да ги чуваат вредните предмети на сигурно место, да не се остава впечаток дека се отсутни од дома. Домовите треба добро да се осветлени и по можност да се инсталираат алармни уреди и безбедносни камери. Со цел да се спречат провалните кражби во домовите и поради поголема заштита се препорачува да не се објавува отсуство од дома на социјалните мрежи. Се наведува во соопштението на СВР Куманово. Оваа превентивна кампања се реализира последниве години и освен за летните одмори се спроведува и за поголемите празници. Целта е да се подигне свеста кај самите граѓани за обезбедување услови за поголема безбедност, а се реализира преку давање совети, делење флаери, советодавни групи и одржување на локални совети за превенција. Од СВР Куманово вела дека целта на оваа кампања е да се подигне свеста и интересот кај граѓаните за самозаштита и заштита на заедницата, да се подобри личната безбедност, како и да се изгради партнерство помеѓу граѓаните и полицијата при решавање на проблемите. Да бидат казнети сите оние кои ќе бидат причина за палење на шумите, бараат од јавно претпријатие Македонски шуми. Тие имаат организирано шумотчувари распоредени на 10 различни пункта, кои ги чуваат шумските богатства и кои навремено ќе реагираат за да не дојде до несакани последици. Поради зачестените пожари во шумите, надлежните од јавното претпријатие Македонски шуми бараат да бидат казнети сите оние кои ќе бидат причинители за тоа. Тие апелираат до сите луѓе доколку забележат дека некој пали стрништа или врши некоја друга работа која ќе предизвика опасност од пожар, тоа веднаш да го пријават и против нив да се поднесат соодветни мерки. Бија 2 месеца на овие температури да бидеме бутни, а ми као шумско стопанство Куманово веќе имаме одредени сите шумочувари, сите наши вработени на посматрачниците таму каде смо. Мислим дека ќе биде успешно, дај Боже, да не биде некоја голема штета, посебно од пожари. И имаме поруку до сите граѓани за да не се движат без работу, да се земе в дозвола од нашите служби кои ги имаме во подружницу и мислиме дека ќе биде све уред со оваа акција и со овој состав што го имаме со сите институции во општина Куманово, Липково и Стара Нагоричана и владата на РМ. Од Македонски шуми апелираат до луѓето да придонесат за зачувување на шумското богатство, а не за уништување на истото. Тие имаат организирано шумотчувари, кои навремено ќе реагираат за да не дојде до несакани последици, кои се распоредени на 10 различни пункта. Поради високите температури сезоната на пожарите допрва доаѓа, апелираат тие. Воедно од 6 јули до 15 август воведена е забрана за движење во шумите во период од 7 до 17 часот. За оние кои нема да ја почитуваат оваа одлука, следува казна од 1500 до 2000 евра. Жителите на село Габреш веќе со години имаат проблем со вода за пиење. Единствен извор на вода за пиење им импровизираната чешма која се наоѓа на сред село и во неа понекоја жаба и нечистотија која доаѓа од загадениот резервоар со вода. Тие побара од надлежните на било кој начин да се реши нивниот проблем со вода. Градоначалникот Дамјановски излезе со став дека ова е регуларно барање на тамошните жители и ќе направи напори нивниот проблем да биде решен.
Чекањето по неколку часови за да се наполни едно литарско шише од импровизираната чешма на сред село е реелен и секојдневен проблем на жителите од село Габреш. Нечистотијата која наоѓаат во водата и понекоја жаба е дополнителен проблем за здравјето на жителите и децата кои пијат од оваа вода, која има единствен извор за пиење. Имаат уште еден бунар кој го користат исклучиво за напојување на животните и за санитарни потреби. Жителите упатија апел до надлежните да го решат нивниот проблем со вода, да постават водоводна мрежа како би можеле сите во 21 век да живеат како и останатите, секој во својот дом да има вода. За вода проблем, немамо вода. Доваѓаме овде со сати, чекамо вода. Не може да напуниме. И нема. Тој е најголем проблем. И не е чиста. Ѓубре има едно друго, свашта, не е убава вода. Дали ви предизвикува некакви проблеми или? Па има на стомак, осеќа се, тоа особено куде деца, такви работи има тоа. Кои постари луѓе, кои како е сетлив со стомак има. Пуни вчера вода, жаба се удави утуба. Од сабале толики црв. Тоа е зараза за народот, тоа не чини. Резерват е многу глота, не е покрен. Има свашта се дави, кучиња пие, мочало, жаби, све живо и многу не е глотна водата. Они го испитуја, а резерварат не сега виделе какав е и што е. Треба njega да го види да го испитам горе. И многу глотна вода пиемо. Нека дојде, нека уведе воду на свакога у куќу, нека има водовод, луѓе ни се ратисал кој веќе ми да патимо сега. Само наше село е проблем, а други села сви се со водовод, а Габреш не. Од општина да дојде надлежни да видиме дека за кој век е да без вода се мучиме овдека. Носиме го и немамо доволно вода и далеко ни светие. Ако сакав да дојде да види како е, што е работа. Градоначалник тие Да. советници Так, се. било кој да дојде на власт, кои са тие. Такој. Да имамо вода, да уведеме свој дом сите вода. Ка водата доаѓам да пунам и секош мора да падне или жаба или црв во туба или во флаша. Јас вчера пунев вода и чекав 3 сати само за една туба. И би сакал да кажам дека треба да има секој вода во домот. Градоначалникот Дамјановски истакна дека ова е регуларно барање на жителите и како најбрзо можно решение ја наведе санацијата на постоечкиот бунар да биде покриен и исчистен, а во согласно со законите за јавните набавки и можностите на општината, во наредниот период ќе се направи иницијатива за проектна документација, кој ќе биде во склоп со проектите за канализациони водоснабдителни системи, со цел да жителите во село Габреш добијат квалитетна вода за користење. Силните проблеми кои ги има во селото Габреш граѓанството, мислам дека брза превентивно делување, општината ќе направи напори за санација на постоечкиот бунар кој се користи со многу години наназад, да биде обезбеден, да биде покриен и да биде очистен, а у нареден период ќе направиме една документација проектна која исто така во склоп на овие сите проекти кои се за канализациони водоснабдителни системи да го уклопиме и да направиме еден проект кој на некој начин ќе добиеме квалитетна вода за користење на сите жители во селото Габреш. Селото Габреш се наоѓа на 24 километри од Куманово. Во него живеат 80 жители од различна возраст. 14-годишно дете е повредено во сообраќајна несреќа која се случила вчера на патот Ново село Куманово, откако 16-годишен возач изгубил контрола и се превртел. Возачот, соопшти полицијата, бил во алкохолизирана состојба. 14-годишно момче сопатник е тешко повреден во сообраќајна несреќа што се случила вчера во 22 часот и 15 минути во Кумановско Ново село на регионалниот пат Скопје, село Никуштак. Несреќата, соопшти полицијата, се случила кога 16-годишен малолетник од село Љубодрак, управувајќи возило Ауди А4 Авант со скопски регистарски ознаки, собственост на РА од Скопје, изгубил контрола над возилото, излетал надвор од патот и се превртел. По сообраќајката, 14-годишниот од Словенија итно е пренесен во ургентен центар во Куманово и констатирани му се повреди на череп опасни по живот. По укажаната лекарска помош, како итен случај е упатен во ургентен центар во Скопје. Увид на местото на настанот извршила екипа на полицијата. МВР соопшти дека на малолетниот возач земена му е крв за анализа и констатирано е присуство на 0,56 промили алкохол во крвта.
Бебето од Крива Паланка, чија мајка почина на породувањето во Кумановската болница пред 1 месец, е сместено во домот за доенчиња во Битола. И таму ќе остане 9 месеци, пошто ќе се одлучува дали има услови таткото да се грижи за детето или ќе се бара друго семејство. Едномесечното бебе Мирт Јусуфов, чија мајка Сладјана Демировска од Крива Паланка, почина во Кумановската болница за време на породувањето, е сместено во домот за доенчиња во Битола. Таму ќе остане 9 месеци, пошто ќе се одлучи дали ќе се создадат услови да се врати кај таткото Елвис Јусуфов или да се бара друго семејство. Мајката на бебето, 37-годишната Сладјана Демировска, почина пред 1 месец во Кумановската болница. Не се разбуди од анестезијата поради компликации по породувањето со царски рез. Таткото на бебето Елвис Јусуфов, со кој живеела во вонбрачна заедница и тогаш и сега се сомнева во лекарска грешка, со оглед на тоа што таа немала ниту ризична бременост, ниту здравствени проблеми. Тој ги чека резултатите од обдукцијата кој треба да се готови следната недела. И како што вели, доколку се утврди пропуст при лекувањето, правдата ќе ја бара на суд. Како сум информиран до наредната недела од Олгица за извештајот, колку сум информиран, така преку телефон си домаме со Олгица од Крива Паланка, до наредна недела ќе стигне извештајот од Скопје. И ако е од Господ, уреду, ако не е од Господ, значи јас сум кажал дека ќе тужам. Елвис живее сам под кирија, откако двете девојчиња од првиот брак на неговата сега почината сопруга се згрижени кај нивната тетка, односно сестрата на починатата родилка. Тој работи во градежна фирма во Крива Паланка и како што вели, нема кој да го чува и да се грижи за малиот Мирт. Со здрага волја ми беше да си ga земем, да ми беше жива сопругата, ама нема шанси, Господ си го земал. Значи ја немам услови, како прво да го чувам, да го дотерам како што треба малечок, значи за привремено е за Битола. Тие 6 и 9 месеца, а да го земем јоште не сам у план, ама ќе видим, значи да минат неколку месеци на жената тие рада, мора некоја невеста, иначе ока не може. Сам нема ништо. Мене ми е жал, јас сакам, например, да идем да го видим, а многу е далеко. Битола, тоа е многу. Елвис Јусуфов упатува апел до сите надлежни институции, невладини организации и хумани луѓе, доколку се во можност да му помогнат во решавањето на стамбениот проблем. Планира да најде сопруга која во иднина ќе се грижи за неговото дете, сега сместено во домот за доенчиња во Битола. А може некој да ми помогне нешто така со пари или с некоја куќа или материјал нешто, ја ќе бидам благодарен. И за това минимална плата не може ништо да освоим. Пчеларството е гранка која постојано се развива и може значително да го подобри домашниот буџет. Смета Благоја Лазаревски, пчелар од Зебрњак, кој веќе 4 децении се занимава со пчеларство. Кумановскиот мед е баран и на домашниот и иностранскиот пазар и е еден од најквалитетните. Од пчеларството може солидно да се дополни семејниот буџет, смета долгогодишниот пчелар Благој Лазаревски, кој веќе неколку децении се занимава со пчеларство. Поседува 70 на пчелни семејства лоцирани во околината на Зебрњак. Годишното производство на 70-ната кошници кои ги поседува Лазаревски се движи од 500 до 600 килограми. Она што е интересно за овој пчелар е неговата приколка, на која тој секојдневно транспортира 30 на кошници на различни места и добива мед од различни медоносни растенија. Приколката ми е многу добро направена. Истата, во неја се сместуваат 32 кошници, во истата имам и просторија каде што може да се работи, као работна просторија и релативно добри приноси имам преку постигнати со неја. Климатските промени негативно влијаат на производството на мед кој секоја година се намалува. Кај Лазаревски просечниот принос се движи од 10 до 15 килограми мед по кошница. Проблеми во последно време има и од болести кои се јавуваат кај пчелите, но според квалитетот, македонскиот, вклучително и кумановскиот мед е доста баран на странскиот пазар. Македонскиот мед е релативно добар, затоа што јас ги имам уносено горе кај некои своји блиски, на запад, тие сите се у начело пуно задоволни од нашиот квалитет на мед.
Освен мед, Лазаревски произведува и матичен млеч во помали количини и поленов прав. Сите производи се пласираат на локалниот пазар. Иако секоја година се намалува годишното производство, сепак државата постојано стимулира производство на органска храна преку субвенции. И државата чини нешто. И во секој случај мораме да им бидеме захвални. А зошто? Затоа што за секоја кошница они дават некаде по 600 денари. Меѓутоа, ако се 60-80 кошници, тоа се 600-800 евра, кои што може да ни помогнат за да имаме одредено повисоко економско работење на пчеларникот. Тој вели дека пчеларството е најубава земјоделска гранка која дополнително го зголемува приходот на семејните буџети. Сепак, во споредба со претходните години, производството е намалено што се должи на неповолните временски услови што го зафатија подрачјето од почетокот на годинава, дождот и ниските температури во пролета и долгиот сушен период кој започна од јуни проследен со екстремно високи температури. Намаленото производство е една од причините поради која пчеларите не се здружуваат и не пласираат производи на странските пазари, иако македонскиот мед е баран на европските пазари, каде што се вреднува како чиста и еколошки здрава храна. Со изложба на изработките вчера вечер во Кривопаланичкиот манастир Свети Јоаким Осолговски беше затворено 25-тото издание на меѓународната летна школа за архитектура која започна на 9 јули. На истата учествуваа 24 студенти кои заедно со еминентни ментори од Холандија работеа на тема колаж, монтажа и асемблаж. Со изложба на изработените проекти во стариот конак на манастирскиот комплекс Свети Јоаким Осоговски беше затворена 25-та меѓународна летна школа за архитектура, која ја организира архитектонскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Годинава имаше 24 студенти кои во преубавиот амбиент работеа со истакнатите гости тутори Мишел Редик и Жулиет Бекеринг од Холандија, кои предаваа за примината на колажот, монтажата и асемблажот во уметноста и архитектурата, а во рамке на школата предавање на тема серија соработки Скопје Делфт во последните 10 години со фокус на користените методи Одраша и Хави Класке. И овој пат успеавме во заеднички напори, тоа е секако заслуга прецена на туторот, кој што имаше темата јасно поставена уште на првото предавање, потоа во серија на неколку предавања во следните 3 дена имавме пократки или подолги објаснувања и презентирање на овие техники кои што се ватени во самиот наслов на оваа летна школа. I am very happy and pleased with the result that was presented to you at this very moment. Since we came up with a concept for this summer school which was highly abstract and in a way invited the students to step out of their comfort zone. Школата е со поддршка од Министерството за образование и наука, Македонската православна црква, манастирот Свети Јоаким Осоговски и општина Крива Паланка. Многу ми е драго што овие луѓе го одбранат токму нашиот манастир, што 25 години не го менуваат седиштето и што се присутни овдека да творат и да создаваат нови архитектонски дела. Архитектонската школа годинава прославува четврт век постоење, а низ годините тука минале, се обучиле и стекнале нови искуства и контакти околу 750 студенти од земјава и странство, како и 100 ментори. Ова е едно неверојатно искуство, бидејќи нели имавме можност да соработуваме со еден од побитните вака архитекти. И мислам дека не научи на нешто многу битно, што е може би обратно од тоа што го правиме ние како навика на факултет. Тоа што ни предаваше еден од најеминентните архитекти моментално во Холандија. Беше чест и многу информативно да се учи со него. Како друго би ми рекол дека оваа фасцинантна атмосфера на манастирот беше дефинитивно нешто кој што нема да се заборави. Тоа што овде нема подобар, тука сме сите заедно против на некој начин да освоиме некои нови територии на архитектурата.
Безбедносната состојба во Република Македонија засега е стабилна и мирна, оценила групата за процена на седница на која било разгледано безбедносната состојба во регионот и државата. Безбедносната состојба во Република Македонија засега е стабилна и мирна, оценила групата за процена на седница на која била разгледана безбедносната состојба во регионот и во државата по последните случувања во Република Турција, соопшти Центарот за управување со кризи. На седницата била разгледана и состојбата во врска со мигрантите, за што бил избрифиран и раководителот на управувачкиот комитет за координација и управување со кризи. Беше оценето во наредниот период да се зајакне граничното обезбедување и контрола со дополнителни воени и полициски сили со цел спречување на илегална миграција и криумчарење со мигранти, се наведува во соопштението од Центарот за управување со кризи. Летовите на авиокомпанијата Turkish Airlines од Истанбул ко Скопје и обратно, кои вчера беа откажани поради настаните во Турција, денеска се реализираат според распоредот на летање. Од аеродромот Ататурк во Истанбул утрово на Скопскиот аеродром во редовно време во 8:30 слета авионот ТК-1003, објавено е на веб страницата на ТАФ аеродром Александар Велики. Во 9:48 од Скопје кон Истанбул полета и авионот ТК-1004. Авиосообраќајот кон Анталија, кој ни вчера не беше во прекин, се одвиваше и во текот на ноќта, кога се реализирани 2 чартер лета кон Анталија и 2 чартера од тоа летувалиште до Скопје. Воедно летовите на меѓународниот аеродром во Истанбул Ататурк беа обновени по прекинот од околу 24 часа поради неуспешниот обид за воен удар. Летови од и до Истанбул вчера попладне извршуваа во главно турските авиопревозници, додека другите авиокомпании сметаа дека им е потребен уште еден ден за да се уверат дека мерките за безбедност целосно се воспоставени. Претходно националниот авиопревозник Turkish Airlines соопшти дека се обновени летовите од меѓународниот аеродром во Истанбул по неуспешниот обид за преврат во петокот вечерта, додека некои странски авиопревозници ги откажаа летовите во текот на викендот. Портпаролот на Turkish Airlines изјави дека летовите повторно се извршуваа согласно редовниот распоред во третиот по големина аеродром во Европа, иако може да се очекуваат одредени доцнења. Доцна синоќ авиони ловци повторно се појавија на небото над Истанбул. Турски официјален представник кој побарал анонимност изјави дека 5 ловца F-16 патролираат во воздушниот простор на Истанбул. Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган изјави дека е можно парламентот да ја разгледа смртната казна. Американскиот државен секретар Џон Кери изјави дека тврдењата за вмешаноста на Соединетите Американски држави во обидот за пуч во Турција се целосно лажни. Обама ја потврди поддршката за Турција и ги повика сите страни да ја почитуваат правната држава. Свето денеска. Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган изјави дека парламентот може да го разгледа воведувањето смртна казна по обидот за извршување воен удар во земјата. Одговарајќи на повиците на поддржувачите во Истанбул, Ердоган истакна дека право на една демократска земја е секое барање да биде разгледано, анализирано и дебатирано. Таквата дискусија може да се одржи во парламентот, рече Ердоган, и додаде дека за ова прашање не е потребно да се добие дозвола од некаде. Во врска со неуспешниот обид за пуч, премиерот Бинали Йилдирим претходно изјави дека смртната казна е укината од системот на турското правосудство, но сепак додаде дека ќе се разгледаат соодветни мерки со цел да не се повтори вакво нешто. Американскиот државен секретар Џон Кери во телефонски разговор со турскиот министер за надворешни работи Мевлют Чавушоглу изјави дека јавните инсинуации или тврдења за каква била улога на САД во неуспешниот обид за пуч во Турција се целосно лажни и штетни за билатералните односи на двете земји, соопшти Стејт департментот. Во соопштението е наведено дека Чавушоглу му ги изнал на Кери најновите податоци во врска со случувањата во Турција и нагласи дека турската влада ги контролира државните институции и им се заблагодари на САД за поддршката. Кери повтори дека Вашингтон ја поддржува демократски избраната влада на Турција, но и повика на воздржаност и сите неопходни мерки за предпазливост, за да се заштитат животите на цивилите и имотот при одговорот на овој обид за воен удар.
Американскиот претседател Барак Обама уште еднаш ја потврди поддршката за демократски избраната граѓанска власт во Турција и ги повика сите страни во земјата да го избегнат дестабилизирањето на ситуацијата, соопшти Белата куќа. Претседателот и неговиот тим изразуваат жалење за човечките жртви и истакнуваат суштинската неопходност сите страни во Турција да го почитуваат владењето на правото и да избегнуваат дејствија кои би довеле до нови насилства или нестабилност, нагласи Белата куќа во соопштението во врска со состанокот на тимот за национална безбедност, кој го свика Обама поради случувањата во Турција. Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија донесе одлука за висината на паричните награди на репрезентативците и стручниот штаб во зависност од пласманот кој ќе го остварат во следните мундијалски квалификации. Пред започнувањето на новиот циклус, претседателот на Фудбалската федерација на Македонија Илчо Ѓорѓиевски и капитенот Горан Пандев, селекторот на репрезентацијата Игор Ангеловски и техничкиот менеджер Саша Чирич во име на федерацијата и репрезентацијата дадоа предлог, а управниот одбор на ФФМ го потврди правилникот за награди, односно премии. ФФМ пласманот на 4-то место во квалификацијската група за пласма на светското првенство ќе го награди со 350.000 евра. За 3-то место наградата е 400.000 евра, а евентуалниот пласман во баражот за светското првенство ќе им донесе 500.000 евра. Репрезентативците и стручниот штаб во А селекцијата се согласни дека не треба да следуваат премии, доколку пласманот во квалификацијската група е под 4-тото место. Фудбалската федерација на Македонија ќе им подели половина од наградата на ФИФА за пласма на светскиот шампионат во Русија. Македонија на 5 септември против Албанија во Скадар го отвора новиот квалификацијски циклус за пласман на светското првенство во 2018 година. Италијанските тимови Палермо и Дженова, во кои настапуваат Пандев, Трајковски и Несторовски, одиграа пријателски надпревари, а македонските играчи имаа одличен старт. Италијанските тимови играа пријателски надпревари каде што нашите фудбалери беа расположени за давање на голови. Македонските играчи кои настапуваат во италијанските клубови беа расположени за одлична игра. Горан Пандев успеа да постигне 4 голови во победата на својата Дженова над нисколигашот од Австрија Валс Тубај со 18-1. За едно полувреме во кое македонецот за прв пат беше и капитен на екипата. Вчера погоди Александар Трајковски и Илија Несторовски за Палермо. Трајковски даде 2 гола во дуелот со австрискиот петолигаш Аско Мителер во триумфот од 10-0. Несторовски пак својот дебютантски настап го зачини со погодок за својот нов тим откако дојде во него од Интер за Прешиќ за сума од $500.000 евра. Македонската репрезентација до 18 години не успеа да остане во игра за пласма на Европското првенство во баскет. Со 2 порази и 1 победа, македонската репрезентација до 18 години го заврши настапот на квалификациите за Европско првенство, што се одржуваат во Рига. Младите баскетџи по поразот од Полска 21-14 и победата над Украина 17-14 не го добија одлучувачкиот дуел против Белорусија вреден пласман во четвртфиналето. Беа поразени со 21-7. Репрезентациите на Србија и на Бразил ќе играат во финалето на Светската лига во одбојка. Ова е епилогот по синоќешните полуфинални дуели во Краков, Полска, на кои тие беа поуспешни од своите ривали. Следува прегледот на информации од меѓународен спорт. Србија и Бразил ќе ги одмерат силите во големото финале од овогодинешното издание на Светската лига. Србите во драматичен дуел триумфираа над Италија со 3-2, додека бразилците го симнаа од тронот ланскиот првак Франција користејќи ја дури седмата меч топка за победа од 3-1 во сетови. Србите прикажаа повеќе од Италија, но сепак дури по 5 сета го скрши отпорот на азурите и си визираа место во финалето. Тие го контролираа темпото во првиот сет, но потоа подклекнаа во самиот финиш, па Италија по прво водство 24-23 на крајот славеше со 25-23 и стигна до почетна предност. Нашиот северен сосед собра сили за пресврти водство од 2-1, но потоа италијаните блесна во четвртиот сет и израмнија на 2-2.
Сепак во решавачкиот сет пресуди квалитетот на српските репрезентативци кои извиграа најдобро кога беше најпотребно и на крајот заслужено ставија со 15-11. Одличен меч одигра и Бразил-Франција во кој кариоките на крајот славија со 3-1 во сетови, успевајќи да го елиминираат бранителот на трофеот. Бразилците поведоа со 1-0, Франција одговори добивајќи го вториот сет, за потоа Бразил повторно да стигне до водство, триумфирајќи во неизвестниот трет сет со 28-26. Најинтересен сепак беше четвртиот сет во кој триколорите делуваа како да се целосно во контрола пред Бразил по вториот технички тајм-аут да освои 9 поени во низа и да поведе со 20-16. Бразил не искористи 2 меч топки, потоа Франција не можеше да искористи 4 топки за 2-2. За на крајот Бразил да го добие сетот со 33-31 за конечна победа од 3-1 во сетови. Шпанскиот фудбалски шампион Барселона му понудила нов договор на Лионел Меси, пишуваат шпанските медиуми. Аргентинскиот фудбалер во моментов е на одмор во Ибица, додека голем број медиуми пишуваат дека Меси ќе ја напушти Барселона поради проблеми со даночните афери, се чини дека од тоа нема ништо и дека тој останува на Камп Nou. Како што пренесуваат шпанските медиуми, Меси веднаш ја прифатил понудата да го продолжи договорот кој му истекува летото 2018 година. Се шпекулира дека Меси на 25 јули ќе потпише договор со каталонскиот тим со важност до 2021 година. Клаузулата за откуп во новиот договор ќе остане 250 милиони евра. Неславен почеток имаше Антонио Конте на клупата на Премиер Лигаш од Челси, запишувајќи деби пораз со 2-0 на пријателскиот надпревар против Рапид Виена. Конте силно посакуваше триумф на својот прв надпревар како предводник на еден од најголемите европски клубови, но мораше да се помери со поразот во Виена кој беше најавен со погодокот на бразилецот Жолинтон уште во 8-та минута од надпреварот. Во второто полувреме, во 83-та минута од надпреварот по грешката на Ивановиќ, во брз напад Томи погоди за конечни 2-0. Челси гостуваше во Виена на Рапид кој со овој дуел го отвори својот нов Алианс стадион. Времето во Македонија сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од северен правец. Во наредните денови ќе има стабилизирање на времето и температурата постепено ќе се покачува. Тука се одјавуваме. Имајте пријатен ден и останете со програмата на К3.